Во конфликт влегоа пензионерите кои протестираат за линеарно зголемување на пензиите со претседателот на Штипскиот огранок на Сојуз на пензионери Ристе Нетков. Проблемот е тоа што ние како иницијативен одбор побаравме средба со претседателот на Здружението и побаравме од него да ни овозможи да одржиме една пресконференција, но тој на самото тоа ни го кажа дека ние сме невалидни за него. Претседателот Нетков вели дека конфликт нема, но класично недоразбирање. Се работи за недоразбирање, а се што е во интерес на нашите пензионери ние овозможуваме со тоа што тие секој понеделник држат состанок во просториите на Здружението, поточно во бифето, кај што ги договараат своите активности. Случајот ќе се решава во деновите што престојат, но доколку не се најде решение, ова ќе биде нов момент во односите, бидејќи незадоволните пензионери досега поддршката од Нетков ја имаа. Во меѓувреме, за во четврток најавуваат нов протест. За 28-ми, значи, да бидат масовно собирање на плоштадот, за да се изјаснат секој пензионер.